Иако имавме континуирано зголемување на бројот на заразени, во однос на пред еден месец бројот на активни случаи на ковид-19 во општина Тетово и петте околни општини е намален, и тоа од бројка од 390 на 22 јуни на 330 случаи активни до денес. Ова е оценката на кризниот штаб при општина Тетово по денешниот одржан состанок. Оттаму информираат дека клиничката болница во Тетово во моментов има капацитет да ги опслужи пациентите на кои им е потребна медицинска помош, иако повеќето од активните случаи се со полесни симптоми и се лекуваат дома. СВР Тетово и Државниот пазарен инспекторат вршат зголемени контроли во однос на почитувањето на мерките за заштита на здравјето на граѓаните. Состојбата со пандемијата е помалку или повеќе иста и може да се држи под контрола само со почитување на мерките, велат од кризниот штаб. Уште еднаш ве повикуваме да ги почитувате мерките со одржување на физичка дистанца, да носите заштитна маска во затворено и со многу луѓе и на време да го известите матичниот лекар доколку чувствувате симптоми како треска, сува кашлица или губење на здив. Исто така, ги повикуваме сите граѓани да се воздржат од разни собири и семејни забави, каде што не се почитува растојанието и има повеќе од 50 лица. Вирусот сѐ уште е меѓу нас и тој дефинитивно одзема човечки животи. До денес во Тетово и околните општини вкупниот број на дијагностицирани со ковид-19 е 954. Од овој број досега излекувани се вкупно 557 лица, а 67 починале, со што бројот на активни случаи е 330. Според општините, вкупниот број на лица дијагностицирани со ковид-19 од почетокот на пандемијата до денес е по следниот редослед: Општина Тетово 592, Општина Боговиње 94, Општина Теарце 89, Општина Брвеница 54, Општина Јагуновце 57 и Општина Желино 68 заразени лица.